Завршните натпревари од одбојкарскиот турнир во организација на Секторот за внатрешни работи Тетово и мисијата на ОПСЕ во Македонија, а со поддршка на локалната самоуправа, се одржаа денеска во салата на Медицинското училиште. На едно место, во иста екипа, да се видат млади од различна етничка припадност, кои заеднички се борат и му се радуваат на секој освоен поен, но и заеднички навиваат од трибините. Впрочем, тоа е и главната цел на оваа спортска приредба, да се охрабри, да се поттикне меѓусебното запознавање, дружење, респектирање и пријателување на тетовските средношколци од различна етничка припадност, без разлика на сите евентуални предрасуди и стереотипи на овој план. Ваков турнир во текот на неделава се одржа и во Гостивар со учество на четири екипи, а до крајот на годинава планирани се уште серија слични активности во рамките на двата превентивно-едукативни проекти, „Навивај спортски без навреди и насилство“ и „Безбедни училишта, хармонична средина“. Инаку, основна цел на сите овие активности е, меѓу другото, и да влијае за подигнување на навивачката култура меѓу младите, секогаш и секаде да навиваат фер и коректно, без инциденти и несакани појави. Турнирот, како дел од проектите „Навивај спортски без навреди, насилство“ и „Безбедни училишта“, ги собра младите на заедничко дружење и спортско натпреварување. Јас сум Лима Сулеймани од школа „Моша Пијаде“. Јас за ова проект мислим е многу добро, се придружиме и од македонски, и од албански, и други етнички. И тоа е добро, дека тоа треба повише, многу, секоја година подобро да се одлази ова. Јас сум Андријана Велкова од „Моша Пијаде“, од училиштето. Се сложувам со вас исто дека е добро ова што се направи и дека нема инциденти помеѓу нас овде, што се дружиме и дека не сме по улиците. Не, на секој натпревар што се одржува интернационално, јас сум тука. Во финалето на турнирот се сретнаа екипите на Тетовските земјоделско, медицинско и гимназија, како и приватното средно училиште „Јахја Кемал“ од Гостивар.